2 жетвар, 2025 Господово лето. Илинден. Зевс слави и наздравува и ве поздравува со својот специјалитет, полнети пиперки, на Зевсов македонски начин, по рецептите на кујната од мојата мајка Грозда, од прабаби, чукунбаби. Како изгледа? Повелете, изволте. Охо. Се разбира. Вечната инспирација, македонското сонце. Опа! И тука е Бардолино. Вино. Опа. Направиме беле. Охо. Суво, сортно. Ако нема македонско, мора да биде италијанско, шпанско или француско. Пред тоа метакса тепавме со цазики. О, моите нови нараквици. Ај, за много лета, Свети Илија. И на помош да е. За многу години. Иначе, македонците Зевс си го клаваа во христијанството Светија, Свети Илија, на 2 жетвар. 338 за прв пат на 2 жетвар, кога во Херонеја ги поразивме така наречените денешни Грци, тогаш никогаш не егзистирале, тие се измислени, но нема врска, и нив ги победивме, ги поразивме. Александар имаше 18 години со десната коњаница, на 2 жетвар 338 Господово лето пред Исус Христа, на Херонеја и Филип Македонски на чело, до последен, поготово хомосексуалците, темните северноафриканците ги срамнивме од Теба, светата чета. А потоа, на истиот ден, по многу лета, на 2 жетвар 1903, инспирацијата претходно, бунтот, правдата, гневот за слобода, против отоманијата, тиранијата, се кренавме во Крушево и пред тоа и во Разуевското востание, уште порано и подалечно, тоа е македонско востание, со печат, со се, Разуевското востание. Но продолжува континуитетот од комитите, војводите, македонската фаланга и македонските партизани во Втората светска војна, против фашизмот, против новиот окупатор. Македонците сами освојуваа победа од Пиринскиот дел војници, од Вардарскиот, од Егејскиот, од сите делови за ослободување на народноослободителната борба за самостојна Македонија. И јасно, на 2 жетвар беше за многу лета. На здравје. Ајде да го пробаме, да видиме што направивме. Е, касниш да пораснеш. О, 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 о. И доматче цело, нема штедење, зајре. Од убо поубо. Ти благодарам, Господе. Зевс ве поздравува и наздравува. Светија, Свети Илија, Зеус, Зеница, се што гледа. За многу лета.